К15. Ти му кажа на татко ти? Не бе, саглам си ти? Е, зошто бе? Ќе не опери двајцава. Се ме тераш јас да му кажувам по костум. Не ме личи јас по костум, јас да му соопштам такво нешто. Тебе колку време ти касни? 6 месеци. Па ќе му кажеш дека си трудна и крај, дека ќе го родиме, се сакаме и тоа е. Ами се сакаме. Ти ме сакаш мене? Те сакам. Откај знаеш дека ја те сака? Ами, оти ако ме најќеше ме тераш пред брак да водиме љубов. Ти знаеш дека јас сум конзервативен. Тати. Што сте седнале овде, море? Што да правиме? Жив човек нема. Што ќе правите, како ги уведоа биометрискиве пасоши, жив човек немат градов. Ам што седите овде, бе, луѓе на ваши години, дечковци, по калдрмана шете тамо. А истајте се малку, ојте тамо, дечко, истај се и ти. Се вака седиме без работа. Шо инвестиции, инвестиции, еден човек немат овде. Сите кинисеа странство, ама. Фатија, џенем. А? Џенем, фатија. Фатија, ќе фатат, не, шо ќе... Не, овде ќе идет. Ево едни. Овие изгледа немат биометриски пасоши. Стајте, стајте. Ој ти на шанк, море. Добар ден, добар ден. Добар ден. Ојте, сејте, повелите. Ево Охрид. А? Охрид. А? Ево ти го Охрид, Охрид, Охрид. Па. Охрид, Охрид. Охрид, знаеш шо беше вака? Се нема тоа, не, со пасоши, бе, ама имат све шо е. Шо ќе се напиете? За шо се? Девојче ти, а? Батка, не сме за пиење, за шо сме? За друго дојдени. И по друга работа сме дојдени. Ај, море, оди ти седи со децата тамо, се, само сакаш муабети да слушаш. Нека си седит, бе, заш. Шо ќе пиете? Заш? Таква мала само сака постави. Не, не, не су за седење, ја работа. Абе, седни малку сега тука да те видиме, дојдеме. Шо ќе седа, ќе седа? Цела година седиме, еден човек немат градов, празен е за седење. Да сработиме нешто. Батка, ти као газда ми стоиш на ова, вака, ти си газда на... Јас имам ичо, шо ме керка ми е таа. Ама јас сум, шо е работа? Ние имаме еден муабет со тебе. Стварно? Гледаме ваму, чекај се. Гледај. Ти опитате што ќе се напие? Не, не опитате, што ќе се напиете? Не треба ништо. Не, не, по работа се дојдени тие ништо. Шо е работа? Гледаме ваму се, гледаме ваму и слушај што ќе ти каже баткава. А, тој же се. Дуќанот твој ли е? Мој. Мој на момичето, таа керка ми е, шо е. Колку квадрати има? Па, 420 квадрата со се дворон, 600 фаштат. Таман. А за шо е работа? Бизнис, бизнис. Ам да имаше работа, ние ќе работавме, бе. Немат работа, бе, луѓе. Сега вие од Скопје ќе идете овде кај нас ќе работате. Шо бизнис сега? Слушај ме сега, вамо шо ќе ти каже батка. Кажи. Голема инвестиција. А ние се скапавме, кажеме, со инвестиција овде. Абе, немат луѓе што ќе инвестирате. Шо бизнис е тоа? Коцкарница ќе отвараме. Коцкарница? Сакаме да го земеме под кирија ова за коцкарница. Ти да знаеш мене каква судбина ме снајде. Каква бе? Па сега со чупето. Ние со неа одиме 3 месеци. Добро. Таа ми вели дека од мене е трудна 6 месеци. Си викам да не ме мести. Ама на крајот ми вика дека носи близнаци, двата по 3 месеци таман. Е, се ти да си трудна од мене. Добро. Ќе му кажеш на татко ти? Ти нормален ли си бе? Ќе ме утепа бе на мен тато. Знаеш што ми права за контрола? Секој месец запишува кога ми иде и носам јас како доказ улушки. Абе, ти си требал така да направиш, шо ќе се буне саа тука? Е, па тоа требаше да си водам рачун и јас. Абе, вие саглам сте овде, бе? Абе, каква коцкарница, луѓе немат, бе, кој се коцкат овде, странци? Едини странци што се вие, кој ќе се коцка, бе? Абе, шо те интересира тебе, дали има луѓе, нема луѓе, тоа е наш проблем. Сакаме да го земеме ресторанов под кирија, тоа сака да каже човеков. Море, ти или давај го дуќанот под кирија, или влевај у бизнесот со нас. Ви немате визија, бе, ви немате будуćност, бе, ви немате осет за напредок, ја не знам што народ сте ви, бе. Што се вреѓаш, бе, ти дојдове се мене за визија да ми кажеш ти за будуćност? Кажи му. Ми може немаме визија, имат историја градов, море. Што све дошле овде, се за визија ќе ми збориш, бе. Слушај, бе. Што се вреѓате, бе, ајде. Абе, слушај го, батка. Будуćноста на светот е у коцкарница. Коцки, море, коцки ќе правиме. А, коцки! А само коцки ќе правите или тесни и широки ќе онајте? Дечко, не се заебавај. Шо? Ако сакаш да влеваш у бизнис, влевај. Или давај го под чирија, или да правиме заедничка фирма, дај некој А шо е работа? простор да го Шо ви текна, какви коцки се тоа? Заш коцки? Море, градоначалникот наш Коце. Кој? Коце, скопскиот градоначалник шо е. Кој Коце, тато? Абе, на Коце, бе, Скопје овај, градоначалникот. Како го викаш, Коце? Металецо? Не, бре, Коце, како кај нас шо е Аце, овај, како го викаш, градоначалникот? Коце, бре, Трајановски градоначалникот. Шо има тој врски со Он беше у Париз. И видело ти цел Париз е коцки нареден. Па ти знаеш и тоа, тоа се кога ќе нареде Коце у Скопје коцки, цел плаштот кога ќе нареде. Па кога ќе почнат да редат кај вас у Охрид, у Битола, у Прилеп, у Струмица. Овие, како ги викаш, како што тргнале, цела Македонија ќе ја скоцкете. Шо ви требаше да го пуштате Коцета Париз дојд? Шо ви Ај сега, шо ви требаше? Ама шо ви треба такви работи? Не е твоја работа, шо се мешаш? Кога му ја читав програма на уште тоа кога рече, тој ли велеше она дека Сатон ќе го надел, Сатон ќе го курдисал, музеон што е Сатон ќе го курдисал, Да па пее. Да пеет музика. Море. Па вие му се смеевте, го истаде. Знаеш што Не, направи? ние. Остај се. Ама не, тој го видел овој градоначалников на Рим сега, вие не ја прифативте идејата, тој Колосеумон ќе го рушел, ќе го правел нов, скроз нов, да било у функција да го клавал. Тој многу добри идеи имал. Барби, иди и кажи му на паскота, јави му се тоа коцките што истават да не и фрле, да и чует. Оти ко што тргнала работа, гледам јас и нашиве мермеро ќе го иставиме, ќе ги враштаме коцкиве овде, абе. Добро, да ве прашам јас нешто, да ве опитам сега. Друг пат, кој ќе појд Коце негде странство, или не го пуштајте дојд далеку, или осмислете му е тоа посета најаве. А на шо личи тоа да се ашкат по плоштади? Нека појдит зоолошка градина, биоскоп, кино да ојд. Париз бил, нека појд Дизниленд тамо, нека се сликат со Мики Маус, со Шилјо, да запамтит нешто. Абе, ќути тој, Ајфелова кула шо не ја видел тоа, кој знае шо ќе беше. Ја видел, нема проблем. Ја видел? Ја видел. А не, рекол за тоа, си имаме ние Ајфелов крст горе, нема првење Ајфелова кула. Знаеш што ми е страв, сега кој ќе појд, ако појд Франкфурт, кој ќе ја види тоа река на Мајна како течит, ќе речит наш Вардар вака не течит. Па ќе курдисат, ќе треби текон на Вардар да оменвиме наваму да ојд контра да течи. Тоа што ќе биде, не знам. Убо е Вардар, нека го пушчет, кун Охрид нека идит. Ам како ќе искачет стража, што зборувиш ти глупости, а? До стража со пумпи, сетне удолу, ќе се пушчит сам. Таман и со водостојов ќе средет. Абе, види го, бе, да. Многу бистро, бе, многу, дето. Многу, многу. Она сакаше машински керка керка, ти, моја. Родена. Сакаше на машински да се запишет, јас повде ресторанов ја кладов, бе. И знаеш што ти тоа после, кој ќе се онади тоа, и тоа во езероно ќе се вливет, и не само Охридска пастрмка, кој ќе доаѓаат туристи овде, тоа може да заживит. И покрај Охридска пастрмка ќе даваме и вардарски сом. Па кој ќе му тргнит на тоа сомон, кој ќе ги раскецат тие јагулине, низ дримон, тоа јадрено све братство единство, па ќе се онади таа. Па јас зошто ти викам, дај го дуќанот. Даш каква идеја, бе, има, бе, се прави, све се прави, само ако Бе, се прави. Тоа остави, тоа се утописки муабети. Коцка е будуćност, у коцка. Ваа држава само на коцка мисле, сваќаш ли ти? Кажете му на овега да не се коцке тамо со такви работи, немој се, шо му текна стварно коцка да стават, бе, Абе, зашто? Не е само коцката, бе, сега. Оваа гарнитура има визија, бе, батка. Ти знаеш ли зашто ги вадат коцките? Знаеш колкава фонтана ќе стават? Со колкав постамент, па на постаментот споменик на Александар, 20 и кусур метра, бе, со коњот горе. Ам, бе. Па тоа војници од страна, бе, лепота. 20 и кусур метра. Па вие скопјаните на коњот не ќе мојте да му се фатите, не па на Александар, бе. Ајде, ој тамо. Ајде, бе, ојте одаде, вие бизнис ќе ви правите. Ајде, истајте се, бе, ни туристи, ништо. Идите, кршете глава. К15!